Во пресрет на летото и високите дневни температури се зголемува опасноста од појава на пожари на отворен простор. Со цел да не се повтори летото од минатата година, кога големи пожари беснеа и во близина на Штип, Територијалната противпожарна единица Штип се подготвува навремено. Се прават соодветни вежби, се зголемува опремата, а потребно е и млад, но обучен кадар. На таков начин ќе се намали ризикот од пожари на отворено, кои во минатото беснеа и по неколку дена. Со самото накачување на дневните температури имаме и зголемен ризик од пожари на отворено. Територијалната противпожарна единица во Штип, значи, се подготвува со основни вежби, проверка на опремата која имаме и секоја година, значи, ги посетуваме селата, разговараме со населението, значи, со земјоделците поготово, со сточарите, значи, да не палат на отворено. Стручен кадар, значи, обучен кадар ни треба, значи, како и секаде, значи, кадар оде во пензија, значи, се надеваме дека оваа година или наредната година ќе имаме млад обучен кадар. Во меѓувреме, Територијалната противпожарна единица Штип се подготвува и за одбележување на Денот на пожарникарите, 20 мај. Ренџов вели како и секоја, така и оваа година ќе има пригодна манифестација со одредени настани, доделување награди и признанија со кои ќе се одбележи соодветно Денот на пожарникарите. Како и секоја година и оваа година, значи, ќе имаме најдобра смена, ќе ја наградиме најдобрата смена и ќе направиме една мала вежба или изложување на опремата со која, на дел од опремата со која поседува Територијалната противпожарна единица. Освен во случај на пожар, пожарникарите дејствуваат и во случај на сообраќајни несреќи.